Пандемијата со ковид-19, откако во два наврати го доживеа својот врв, топката се смирува, па според последните бројки од Министерството за здравство може да се забележи дека истата се намалува. По пролетниот и есенскиот бран, кој беше очекуван, моментално корона позитивните бројки се намалени за 16,9% во последните 7 дена. Но не очекуваат доста празници, кои се карактеристични по собирањата, празнувањата, групирањата, па можеби ова е народско кажано тишина пред бура, за по празниците да не дочека нов ковид бран. Заради тоа министерот за здравство Венко Филипче посочи дека имаме многу тешка година зад нас и искрено верувам дека следната ќе биде многу подобра. Во вакви услови, кога пандемијата сериозно спласнува и се стабилизира, да не направиме нешто таа да се влоши. Апелирам да се празнува одговорно во кругот на семејството, без групирање, со почитување на јасно пропишаните протоколи и мерки. Се покажа дека досегашните протоколи и мерки беа добро осмислени и димензионирани и го дадоа резултатот како што се очекуваше. Тие се димензионирани така да не се спречи слободното движење и работа, имајќи предвид колку е сето тоа тешко за сите нас. Во втората и третата недела од декември намален е бројот на тестирања во државните и приватни лаборатории. Ако во изминатиот период просекот на исполнување на термините беше истиот ден кога тие ќе се објавија преку системот Мој термин, сега и во текот на истиот ден има слободни термини. Во анализата за втората и третата недела од декември се забележува дека државните лаборатории спроведуваат за приближно 100% повеќе тестови од приватните, а се забележува и зголемување на бројот на тестови секоја недела во државните лаборатории, истакна Филипче. Совесноста на граѓаните и почитувањето и придржување кон веќе донесените мерки за заштита од ширење на ковид пандемијата се единствениот лек за да не не дочека уште еден голем ковид бран.